vrata zatvorime od studija. Vrata da zatvorime i počnuvame. Važi. Spremen si, tako? Постојано на ивица за кавка. Други ништо не може да ги понесе. Едни може цел ден од дома да не излезат, други цел ден дома да не се приведат. Едни сакаат да се сами, други без луѓе не може да живеат. На едни се име малку и никако да им угодиш, на други се име тема. Едни се памтат која година биле на одмор, други до некне не се сеќаваат. Едни се забележуваат до најмала ситница, други можат камион да не видат. Таби една си тестрен, секој со својот, и затоа секој од нас вели. Абе таков сум, тоа сум јас. Вие, Киров, од кој сте? Од тие што паметат 93-та кај чекале нова година и 2001-та кај биле на годишен одмор или до некне не се сеќавате? Баш што тие што паметат се. Се, а? Буквално се, мислам, морам. Морам, затоа што сум чекори. Чим учиш чекори, мора да паметаш све. И кој како бил облечен, и кој би седел на маса, и што се случило? Кој каде, колку саат сум станал, зашто сум станал, кој направил шоу 95-та и 2001-та, Макфест и се шо има. Ај тогаш еден краток брифинг за овие 20 години, од 92-та до година. 92-та, може малку понапред. Може, може. И от тогаш патите? Меде мал брифинг, па... Уште кога бев мал, дај да речеме, значи таму негде 6-7 одделение, се водушевував на тоа што гледав на телевизија, значи да играм нешто, да правам, и тука беше првиот со моите две другарки Надеша и Зорица од исто малот штип, направивме на група и у пионерски дом, пионерски, мислам, секаде имаше пионерски домови, и почнавме со првото нешто, ајде да направиме, да играме нешто, гледавме телевизија, па нешто од спотови, па... На кого, на Майкл Джексон сега се ведеш? Не, Майкл Джексон е баш толку Мадона, повеќе им беше инспирација, затоа што Майкл Джексон некој ми е... Исто ми се фаќаше повеќе инспирација добив на Мадона затоа што имаше играчи, има такви грандиозни такви ствари, имаше околу неа, значи Майкл Джексон беше тоа па тоа за мене. Така да тука негде почнува тие ствари, значи да имаше идевме на Плачковица горе, имаше дом, па таму игравме, значи на зимување, на летно, на летување, се до почна Макфест, значи 90-та година беше Макфест и случајно со тогаш девојка ми беше една другарка. Речевме, викам, ајде кидеме кај Питер Џон Боси, случајно, зашто Макфест беше на времето грандиозно, значи збиравме подписи, трчавме деца, значи најголеми звезди доаѓа, и Макфест, кој ќе беше, кој се градо живееше за Макфест, сега беше друго, ама. И случајно со Питер, као, ние сме, дали може да играеме со вас на песната што ќе ја пеете? И вика, ајде да видам кој сте. И двајцата изиграфе нешто као е ломбада, не знам што беше, као може. И тогаш, значи 90-та година, прв пат, Маквес. И детето, Маквес да играе. И тука веќе почнува, а после Маквес. Сите ли родни не гледа? Сите ли се собра? Сите, дори тогаш. Значи, јас немав никога, значи не немав поема суштина, што значи зборот там знаев дека само знам да играам, дори шпага знаев да правам. Wow. Дори тоа се гледа на телевизија, значи има снимка ако некој тражи на игра салса 90-та година со Питер Џон Боси. Нека види како се игра салса. Како се игра салса, дори шпага сум правил тогаш. Така да тогаш после дојде после Макфест, мислам Макфест и течеше, нели, редовно се настапува секоја година, а дојде Мак Денс во Куманово. Каде што тие две другарки предходно што бев и уште со две други девојчиња, викам, ајде, викам, кидеме ке правиме нешто тогаш. Еле, беше тоа као натпревар за модерни танци, каде што жрито беше од Скопје, од МБУЦ, и нели секој од секој град имаше право да се прави, така да ние од Пионерски дом не пријавиве, викам, кидеме, моја кореографија. Вие беше главен? Јас, секој најсмешно тоа што баш секој бев во Куманово предходниот викенд, со луѓето со кои што бев таму, значи бев во Куманово после 19 години, значи и више
15 години. Првиот настап ми беше во тие бициклистички мажедни. Кои ќе ми текнем во бициклистички, игравме на Бони М. Деди, деди, кул, нешто у тој стил. И тогаш, тогаш значи, беше од Ембилс Бел, јуди кој шале, ау, кој дете во шуига. Така да паралелно наш додека бев ушти, па си идеше маква, си тука скитерав тие работи. Добро, и многу ли им се налутивте на родителите кога ве запишаа во средно ветеринарно во Свети Никола? Наместо во балетска школа. Па јас суштина бев премногу мал за да стварам што значи тоа. Знаев дека сакам да играм, ама не бев свесен колку можам и што можам да направам тоа што значи. Прво нешто ми укажа на тоа е во Куманово, кога беа луѓето од Ембиотс, кога рекол дека има нешто повеќе од колку тоа што го имаш кај тебе. Така да, тука почнам веќе да сваќам дека морам има нешто друго во мене. Завршив што завршив, морав, лют на лют, тоа е, значи, кога си мал, ке слушаш како слушаш нормално сега. Друго е кога си зависен од нив, друго е кога имаш свој буџет, па си правиш што сакаш. Така да го терав тоа, мислам, ми рекол, ти си играј, не ти сметим, не ти пречим, ама... Ова Макфест, Денсфест, не знам, Куманово, Штипе, друго, ама школа, ова ќе учиш. Ти за наат да ти носи пари, да си знаеш... Добра, чекайте, како со животни, ве? Мислам, ветеринарно. Имате вие некаква дупи? Имаме. Додека на село, мислам, дали моите откаше доваѓаат, имаше фармата се постоеше, значи дедо ми чуваше овци и крави, тие се ствари. Значи, тука доваѓаш, значи, оке, имаме внук, кој што... А требаше да има учен човек кој што ќе се разбира. Така, разбира се. И баз ве пратија да бидете вие тој. Јас да бидам ветеринар, за да после тоа јас го наследам сето тоа и да си терам на живот. Сега разбирам. Е, мислам, сега гледаме кој сум и дали можеш да ме замислиш дека јас идам со Белман Пил. Ординација за ветерина. Халелуја. Не, али морав. И се најде ли некој од фамилијата што стана ветеринар или... Не. Никоја. Тоа е веќе, мислам, тоа е веќе промашна инвестиција цела. Тоа беше се роди реда. Да се рече дека кој знае колку биле тажни и дедови, таткови и сите. Завршил школу и толку. Значи, после кога завршив школу, што викам, што ќе правам сега со средна ветерина? Ајде запиши се на факултет. Да продолжиш. Исто. Али тоа беше за мене запишувањето на факултет беше за мене начин за да ја излезам од Штип. Затоа што дека бев таму, не знаев тука ништо, не знаев како идат стварите, што иде, како иде. Вие всушност чекавте да наполните 18-19 години да спакувате куфирот и да речете од сеќе биде ја како што ќе кажам, ја како што сакам. Не уште. Кога дојдов у Скопје, уште ме малтретира дека морам да го завршам факултетот, а кога дојдов ја у Скопје... Тука кај некоја тетка, кај некоја стрина, кај бев? Кај баба ми, кај дедо ми. Бетер. Кај баба ми, кај дедо ми, значи ја бев контролиран. Да, ти индекс морав да имам со испитот сите ствари, но за жал сето тоа беше само факултативно или само да постои на папир, затоа што ако влегов во Скопје, веќе со Гоца од Ребис дојдов во контакт, каде што вратите ми беа широко отворени и се знаеше дека, мислам, она знаеше дека... И до колку им исполнувавте желба? До која година вие студиравте лажно, фиктивно? Смее да се каже. Или ни една оценка не е вистината? Не. Не. Не, исто имав јас, мислам, си завршив. Тоа колку што прва година е дадов, тоа што требаше официално да стоја си дадов. И после тоа, додека едната идеше доле, другата идеше горе. Значи, додека факултетот идеше надоле, средното балетско, ребис, настапите по телевизија, по телевизии, настапи широ Македонија, веќе почува да се развива. И се виде дека нема ништо од таа приказна другата. Па, тоа веќе беше јасно, мислам. Јас од мене се расчистивше на самиот старт, кога влегов тука, кога... Значи, кога секој втор човек ќе ти вика дека имаш потенцијал, дека имаш квалитет, дека нешто вако се нема родено кај нас, дека може да се даде, да се инвестира, да се направи нешто, а во суштина тука ми ги отвори очите за да ја сванам. Како реагираше таткови кога му се јавивте, кога му кажавте дека не е тоа што тој го замислил за вас? Во суштина немав баш и не разговарав, мислам, немаше потреба да се разговара за тие работи, затоа што јасно беше колку се јавил, дека од тоа што они мислеа, тоа што сум ја, се два различни поимови и онда го беше да take it or leave it. Киров, освен љубов, желба, страст, пркос, што се е потребно за од Штип преку Свети Никола да стасате до Ротердам, до Австрија, до Куба, до Германија, ги освојувате сите сцени? Па мислам дека, тврдам дека е страста за нешто, во нешто да успееш, нешто што имаш, што го имаш зацртано. Значи,
желбата, не, нормално, мора да постои, защото без желба нема ништо. А доколку на желбата и се додаде и талентот, и упорноста, и газање преко се само за да го постигнеш тоа што го сакаш покрај тоа што си почнал касно, е неприкосно. Значи, јас наистина почнав на 18 години. Успеав да направам кариера која што за мене лично представува многу, бидејќи ти да почнеш на 18 години и да завршиш. Чекайте, завршивте и средно балетско? Да. Завршив. Плюс покрај ветеринарството. Ветеринарството го заврши, само што заврши ветерина, дојде во Скопје, автоматски влега во, ме стави во трета година средно, значи ги немав тие испити што се математика, физика, само си, не танци. Само танц, за да можам паралелно да се надградам, затоа што не ми фалеше таа база. Значи јас се правев куќето од трети спрат. Први втори ми фале, значи ја морав да идам од приземје, да почнам да го барам самото тоа што, значи во секој како било кој танчер да работи во денешно време, значи мора да имаш класична база. Додека го немаш класиката како база, многу потешко се надградуваш како танчер, зборувам за тоа јас што го правам. Така да јас морав да влезам во балетско. Значи од пет не жили практично. Буквално да, единствено на мене имав талент, имав предиспозиции, и предиспозиции доста ми помогна за да јас можам да го постигнам тоа што сум сега. Значи дока ја не бев, ако ги немав тие предиспозиции, еластичност, ритам, музика, и така натаму скок и добар самоувереност. Самоувереноста на почетокот малку беше критичен затоа што имав доста на некои ствари на доста затворени врати, да речеме. Например, луѓе не верува. Што правевте со тие кои што ви се подсмева? Што ништо, правите? Наставно ги игнорирав затоа што знаев дека можам да направам многу повеќе од кога што го правам и тоа го правев. Значи, од 10 сабаја до 10 навечер, балетско школо, ребис, значи, паралелно ги терафи двете заедно, за да успеам да го добијам тоа што го изгубив предходно. Така да, сето тоа што ќе излезеше пред мене како негативност, дека јас нема да успеам, дека не сум бил доволно... Ви беше мотив дополнителен? За мене лично, инает не, него едноставно знаев што сакам, знаев колку можам и знаев каде ќе стигнам ако продолжам со тој начин со кој што работам сега. Мислам тогаш во тоа време. Така да тоа што сакавте, што знаевте, кај тргнавте? Сакав, не, сакав од Штип. Сакав од Штип да заминам во Скопје. Тоа сигурно знаевте дека го сакате. Така, од Скопје знаев дека местото не ми е тука, затоа што ги собрав сите информации, целото тоа што знаев, што можев од луѓето околу мене да се надградам и знаев дека ако останам тука, ќе се вртам во круг или ќе треба да престанам. Така да тражев начин за да излезам од Македонија, за да се надоградам. Место не ве фаќаше додека не најдовте начин како не, да отидете во Ротердам? Па имав две опции. Имав две опции. Едната беше Америка за Елвин Ели на Академијата, другата беше во Ротердам, каде што финансиски мораше да се предува ствари, зашто Америка е стварно скапа за тие работи, додека во Холандија беше малку поедноставно со финансиски, иако беше доста скапо, но едноставно услови немаше никакви тука. Јазик знаевте ви? Не, знаев македонски, српски и малку сам малку сам причал англиски. И ту суштина тоа беше се. Значи, чекайте се, стасавте сам со куферите? Не, испортив касета. Видоа касета. Значи, не можев да стигнам затоа што ни требаа визи. Едноставно, немаше ни амбасада кај нас. А испрати за Холандија, да, добро. За германската амбасада вршеме, за тоа не даваа визи. И едноставно касета снимен телевизија Штип, Пиренски дом телевизија, не знам која беше приватна телевизија Теко или зашо ми со камера ме снима. Не посоветува некој, ви даде некој линкови или сам се наведе? Не, сам. Мислам не, јас с камерман снимај у Пиренски дом балетската сала, импровизации, некои ствари што ги имам работено со Реби, со гостот што ги правевме, ставив на касета, испратив и добивте одговор. Добив одговор и толку добив одговор имав 39-40 температура, значи бев баш много болен. Ей, 39, добро. Ай, 40, да. Не знам, беше... Добро. Знам, да. По кревет бев болен. Баба ми влегова са бајле, Бог да прости, вика, ти стигне едно писмо од странство. Требаше да го подпишам. Отворам писмото, we have pleasure to inform you, you have been accepted. Вау! Така да... Ни температура, ни бутерство. Никаква температура, ништо скоки да горе. Така да, мислам, беше много... И одма? Значи ја добив одговор во април и школската година почнуваше октомври, но ја каснав поради виза. Добро. Немаше виза. Пари од каде ви дадоа родителите се што имаат или моите дадоа се што не мислам, нели. Јас претходно работев со Ребис, имав конекции, имав луѓе што ме знае, значи почнувајќи од сега да не збор да не наведувам компании така натаму, значи луѓе кои што излегува во пресвет, кои што верува или во суштина видеа. Се најдовте спонзори. Најдов и спонзори од Штип.
на Штипска база и моите нормално, колко што може и со што може ми помогна, за да ја успеам да се запишам, да ја запишам прва година академија. После тоа... Добро, имавте ли, не знам, трема, така непријатно, несигурност кој требаше да чукнете на вратика и луѓе со сериозен балетски багаж, и луѓе од положба, луѓе од авторитет или... Сега како или предходно? Тој е човек, јас човек. И тогаш и сега. Ајде за тогаш. Тогаш, да. Таков, имавте. Тогаш, да, затоа што кога влегуваш во свет кој што ти е, значи, може би Игор Киров за Македонија е единствен, ама Игор Киров за Европа е one of a million. Така. Така да, значи, ако тука ме почитуваат по тоа што сум го направил, таму има луѓе кој што, ако не сум јас, им уште 50 позади мене што го направат, исто дори подобро и многу подобро. Така да, нормално, дека тремата и тај страф, што да направам, на кој начин, како, аудиции, дали таму, дали вам постоеше, значи, нормално. Сега веќе кога ќе се навртам назад и го согледам тоа што била, што сум сега, сега сум, јас лично сум изграден како уметник, како особа која што поминала ни се и се што во овие 20 години за да знам дека Игор Киров е тоа, може тоа и ќе направи тоа. Така да во денешно време нормално куцам на врата и некој што мислам дека ќе се отворат. После 8 сати по минути у студио треба да си свесен колку можеш, значи имаш што ви испече најмногу? Кој дел од приказната ве искали ваков? Самотијата? Немаштијата? Маката? Не. Кога ја почнував, мислам, сакав да играм, тоа беше факт. А се трудев, уште еден факт. Дава се од себе и покрај тоа што почнав касно, уште еден факт. Само што ја почнав мојата кариера и почнав се да иде напред, ја почнав да се пронаоѓам кај сум, почна работни ангажмани и така натаму, да еден ден се разбудам и имав проблем со коленото, значи коленото ми беше оптечено. Нели доаѓа стварта дека е минискус играч си, претходната вечер имав престава и утре се се будам, значи викам можеби ко си загрејан, се дешаваат ствари, но сеќаш можеби минискус отишол и било што. Така натаму, проверија као ок, извади, беше пон со вода, извади водата, 3-4 дена, значи болката постоеше 3-4 дена покасно, другото колено. Иста ствар, значи ја воопшто не се движа, почна исто со истите болки и се симптоми. Да се префрлет на зглобовите доле, значи на десни, значи буквално бев, наистина бев отсечен за неполни две недели, јас бев не можев да се движам. И усуштина не знае што се дешава, затоа што сите резултати покажува супер, значи нема никакви проблеми. Кај ви се случува? Тоа се случува во Германија, само што се префрлив во Германија, значи бев 5 години во Холандија, првата сезона, крајот на втората сезона во Германија, значи 2003-та четврта, така нешто ќе му дојде, значи пред 10 години. И на врвот рече си на. Е, така, значи буквално јас почнав кога се потпишуваат сите договори, така, кога јас во суштина бев баш оно таму, баш, а тој баш у тој период имав дали да идам за Белгија да продолжам, дали во Швајцарија или да останам во Германија. Значи имав три компании кои што ми нуде договор и јас као значи сум бев некаде стварно горе. И не знае, никој не знаеше, ни самите доктори, значи не знае ортопед, никој не знаеше. Секој испитување покажуваше дека се е во ред. Се е во ред. А болките постоја. Додека на крај решија да го отворат коленото, да земат парче, испитување на. После 6 недели открија дека постои тој реума фактор кај мене во значи обичен реумата се гледа во крвта, но реума фактор не може да се најде затоа што не беше на нивото на воспаление во крвта не беше толку голема. И значи мај тоа се деси ми текно 5 и 6 мај до почеток на јули јас се троев со апчиња, со инекции за смирување болки, кортизон и така натаму додека на крај сфатија колку е саато дека е тој реума фактор кој што може да биде причинител све се што значи влага, клима, испотеност. Тоа сакам да ве прашам, на сметка на што го ставате ова? Стрес, преголема желба. Има мислам стрес како стрес, затоа што значи од наживење на запад, мислам и кај нас исто е, значи си носто под стрес. Носто ова треба... што велите еден од многуте, ова што велите мораш да се докажеш, ова што значи, велите ако не успееш се враќаш назад. Тогаш беше таа значи шок биде сега со мене, значи се ми се дешава ова. Туку што сум завршил вам, овде сум потпишал договор. Е, така. Дали, милост нема ни во Холандија, ни во Германија. Сите ствари ми беа, значи се тоа се врташе из глава. Собрало све на купче. Слабиот имен систем, значи недоволно искрено стоп патување, но стоп на сцени, но стоп ветрови, и така натум и така натум, значи се тоа е допринесува да се нешто тако се разни, но реумата како реума е исто генетска болест кој што од поколение на поколение се пренесува. Еден од причините е тоа, другиот значи едниот
што докторите викате, една причина е тоа, друга причина е тоа. Значи вие 10 години играте со оваа болест, ги пиете сите овие апчиња, постојано сте под терапија? Да, постојано мислам. Првите 6 години бев со апчиња, потоа телото ги отфрли апчињата, се префрлив на инекции и летото ги сменив од еден вид на инекции на друг вид инекции, но тоа ги се тоа инекција која што јас ги ставам на секој 3 недели. Значи мала 40 мг инекција во ногата и функционирам, мислам. На памет не ви падна никогаш да се откажете? Што е ова? Има ед, пркос? Мислам, тоа што го правам го сакам и тоа е може. Не ве боли? Можете? Додека сум под контрола, живеам нормален живот. Значи, ја немам никакви проблеми. Јас, кога што гледате, функционирам и играам. Умот не ви е таму? Не, затоа што е... Мислите? В денешно време, суштина, кој ќе видеш што е, на секој човек му фали нешто. Така е? Така да, ако не е тоа, е тоа. Ако не е тоа, е тоа. Сега, Боже мој, Господ дава, Господ зима. Сега, Боже мој, што да правам? Животот продолжува понатаму, јас мора да нам начин на екзистенција. Значи тоа е начин на кој ќе речете дека ова е едно искушение на животот кое што ви додаде стрмнина, терет на стрмнината, да ве проба до кај сте, колку сакате, па, што да. Сакате, дали ви желбата толку голема? Мислам кога ќе размислам некош мислам дека и да, а мислам дека и не. Затоа што кога некој сака толку многу да успее во животот, ако се идело напред и се идело без проблем, ќе било досадно. Значи, clip finger and everything is in front of you. Значи, мора да има нешто за кое што ти уште толку треба да се докажеш или да размислиш, за да ти биде многу пубаво тоа што ќе го изедеш после тоа. Така да мислам дека значи не ви паѓа на памет да се жалите, да не, легнете мислам, да не. Тоа што е, секој со своето, мислам, за мене тоа е ненормална ствар затоа што е така. Така е како што е. Кажете ми, кога сте се посрамотиле некогаш во некаква ситуација да се црвенеете, да се испотите, да не знаете вратата каде од каде излезете? Најново е тоа. Најсвежо што дојде во моите мисли е мојот последен проект кој што го прави во Словенија, каде што барав и очекував и се надевав дека Македонското Министерство за култура ќе одобри средства, финансски средства, за да јас и композитори кои што бев и македонци добиеме хонорари за таа представа. Бидејќи словенска страна обезбедуваше се, освен хонорарите на мене и на Горан, затоа што не сум македонци, нели? Се други ствари беа. После разговор со министерката и со сите луѓе во министерството дека навистина ми е значило мој проект и дека сакам да ги поврзам тие две држави во едно и да профункционираме како нешто, нели, да направиме нешто заедничко, затоа што како што рековте претходно од Кина преку Куба, Кореја, Америка, Канада, секаде каде што сум бил, сум ја представувал Македонија затоа што сум горд на тоа што сум од каде што доаѓам. Значи, можев да сменам пасош, да имам германски пасош, да имам германски, но едноставно немав потреба тоа затоа што сум тоа што сум. Значи, јас сум Игор, јас сум од Штип, јас сум македонец и тоа е тоа. Очекував стварно од министерство затоа што ми значеше многу на тој пазар да видат дека и ние македонците сме тоа што сме. Наспротив, кога ме одбија, значи после пети пат веќе барање од министерство, јас бев одбиен. Значи, едноставно не ги интересираш. Тогаш бев лично едноставно ме беше срам да се кажам дека сум македонец, затоа што словенците што обеќа дадоа, беше на нас да се покажеме како македонци, дека имаме, дека имаше македонски композитор кој што прави македонска музика со Кавал, со Гајда, со Тапан, со све, значи да изобилува се, имаше македонски кореограф кој што ги поврзува сите ствари уедно. Направивме представа кој што доби 10 минути стоечки овации. Што добив јас од наша страна? Ништо. Тоа беше најсрамното нешто до сега што го имам доживено у мојата кариера како особа. Значи, е жално затоа што луѓето не го вреднуваат. Значи, тоа што го зборав, сум почнал од 18 години, сум направил кариера, сум ја представил во Македонија, сум успел да се изборам, сум имал тоа. Значи, и покрај се што направив ја, никош да најдам на отворени врати од страна на Министерството за култура. Да ми има да ни нас толку како мене, ќе речам добро, ако не сум јас тогаш си ти или другиот, али кога сум единствен на запад кој што го прави тоа и тоа го правам со љубов, затоа што го сакам. Па тоа е работи за кој што не е потребен дополнителен коментар, одиме натаму. Сепак се чини дека сте вие лик кој што не премерува ниту еднаш, а камоли 10 пати пред да сече. Сечете, па што би да? Точно. Или плаже в печатокот? Не, така е. Некош се кам, ама
ако не го направам тоа, после ќе хикам зошто. Значи, верувам во тоа дека пробај се, покушај се, дади се. Ако сгрешиш, за нареден пат да знаеш. Ама никош не се двоуми за нешто што е предизвик пред тебе. Како се наградувате себе си кога сте задоволен од своите успеси? Што е тоа што ќе си го направите? Ќе си купите нешто скапо, ќе отидете на некое патување, ќе скокате по улица од радост? Па, и од се по нешто. Првенствено би сакал кога сум радосен или кога ќе добе некој радостно вест или било што да е споделено со моите најблиски. Mm-hmm. Луѓе кои што ги сакам, луѓе со кои што се дружам. Нормално, доколку имам време да си дадам малку одмор, да се прошетам некаде. У суштина, сите мои патувања и турнеи ми го дозволуваат и тоа, покрај настапот да имам и време за тоа. И нормално да се... Дотерат. Да се до... Балканско, да се балканско. Новиот модел. Најнови. Ама тоа е тоа. Децата кои што потекнуваат од поскромни семејства, кои ќе заработат малку повеќе пари, имаат потреба токму од овие нешта. Трошите вака пари, лесен сте на трошење пари или штедлив? Па чувате едно чекмеџе, тоа не е за чепкање, а ова се е друго. Тик-так, тик-так, тик-так. Сакам да уживам животот. Ви се привлекуваат парите низ прсти, а? Да, да бев малку... Поштедлив? Да, многу ствари, но со мојата професија сум лимитиран. Така да, додека можам сега да зграпчам се што имам пред мене, кога правам тоа. Значи, уживам во секој ден, затоа што... Добро, и кога ќе погрешите, кога ви дојде сам себе си ќотек да си удрите, што правите тогаш, како се казнувате? Така, со молчење, не си правите муабет, со денови? Не, него едноставно се трудам да извлечам што е можно, колку што можам повеќе од тоа што кажа сум сгрешил, за да едноставно не го повторам, а некојаш и пак го повторам. Грешки кои што некојаш се вртат у круг и кои што едноставно ни сами не знам како да... Излезете от тази. Да, така да... Кај ве враќа животот? На која тема? Која лекција никако да ја поменете? Откаш сум почнал. Значи, секојаш кога ќе направи некоја грешка или кога нешто што не е како што треба, знаеш, како што викат кучиња или мачките, кога се јапат опашите, кога се вратат у круг. Добро, ај кажете ми сега, ве бива ли за нешто друго, освен за танцување, каде што сте најдобри? Знаете ли вие да смените, не знам, фасонка на сјарица? Знаете ли да ги поврзате кабелите на звучниците, да, не знам, лајсната на... За фасонка... За сијалица знам. А не, освен, да, не мислам нормално да, нели, се бавам со танц, мора да се со, нели, со новите технологии на iPhone и тие ствари, кои што мора да, значи, не, имам пуно ствари кои што, нели, како секој човек ги знае, едноставно не се бавам со, не ми интересира с тие мајсторски ствари кои што се непотребни. Значи, најосновни работи во куќа, знам да направам. Мајсторски ствари се непотребни. Па сега, например, да земам да струшам дзид, па да ставам нов дзид, па да ставам нова изолација у куќа, па да направам фасада на куќа и тие ствари, тоа е, мислам, шпанско село. Нормално. Добро, па многу е тоа. Е, уште не знам да возам. Па да, не сте имале време кога не, да положите. Па не сум имал ни потреба. Суштина, едноставно, никош не ме влечело на тоа. Силен точокот е доволно. А секој живеам во центарот или близко до театарот, шо, а обично театарите се во центарот. Така да... Добро, за изненадување ве бива, знаете, да наместите софра, да пречекате сопругата на свечена вечера, да купите цвеќе, да се скриете во плакар, па да скочите пред неа, да изиграте некој танц. Да, нормално, мислам, нели сум уметник, имам машта развиена, иновација, инспирација, не знам што друго, мислам, знам од се по нешто да направам, нешто што на кој што ќе особата со која што е со мене, да ѝ докажам, покажам, направам нешто што ќе го памти секогаш. На пример, сеа, например, последното нешто што беше е... поклон за 8 марте, iPhone 5. на особата која што е. Сакаш, ако можеш ти, можам и аз. Игор,
Кога сте плачале последен пат? Последен пат? Мислам дека 2009-та. Октомври. Кога татко ми недено почина, јас за жал не бев во можности да дојдам тука, него бев во Африка на настап и едноставно пријавија на телефон. Па да, јас бев имавме проба, тоа беше сабота вечер, имавме проба. Обично телефонот секогаш го носам со мене, баш тој ден гостив во хотел. Се враќам дома, 1000 мис колс, пораки, мајка ми, сестра ми, така натаму и викам нешто не е во ред, мислам после толку мис колс. И тогаш ми беше затоа што вечер имавме настап. Многу важен настап на фестивал за кореографи, каде што јас влегув во финале, влегув последните 5 и морав, значи, друго чаре немаше. Јас се водам таа компанија, јас. Како се игра кога се добива ваква информација? Како телото плаче? Телото во суштина не само јас, него и двајцата што беа со мене, сите заедно на крај кога затоа што имавме овации, почнавме да плакаме затоа што секој од нас го сподели тој момент, затоа што секој од нас го, јас бев последниот што го изгубил родот, значи сите тројца бевме со исти на исти начин, значи ни беше филмот се врати назад затоа што да, затоа што јас единствено кој слушнав што се, зашто станува збор, едноставно прво што направив влегов, отидов кај колешката, ја загрлев и почнав да плакам затоа што ми беше едноставно. Добро, ви прави ли притисок ова чувство дека вашата агенда е полна до 2014-2015 година? Не се знае кај се имате договорено настапи или напротив ве прави горд и ве радува што? Па мене ми е драго, да бидам искрен, вистина ми е драго затоа што сега сум као фриленс, значи као слободен уметник последните 3-4 години и кој имаш компанија, кој работиш у компанија нон-стоп, значи си имаш обезбедено време, 12 месечен договор, 5 премиери, уживај. Значи нема што да се, што да му мислиш. А кога си вака слободен, значи секогаш мораш нон-стоп да си правиш агенда за да екзистираш. Значи еден проект ќе помине да оги друг. Ако случајно немаш измеѓу, тогаш имаш слободно време. А за да си го потпуниш времето, треба да имаш нон-стоп конекција, нон-стоп контакти, нон-стоп да комуницираш. И покрај се мене ми е драго затоа што еве 17-18 да, години. Да, ако се вративте на Facebook објавивте штип дома си е дома. дома си секогаш убаво да си биде дома затоа што си е дома, место кога си пораснал. И колку ве држи место овде, колку можете да бидете дома? Дома штип. Ден два доста е. Па повеќе немам, мислам да се јапнам по Ста Марија. Е, така. Да се видам со роднини, тетки, одма сите да ја стриме. Не сум многу по тие работи. Не мислам кој сака тука сум, или не сум да шетам од куќа на куќа, да изиграм коледе, еј, кај си шо преш добра си, не. Кој сака знае кај сум ме гледаат. Барлетаните до 42, евентуално 45, толку од прилика трае. Да. Таа балетска приказна. План Б имате? Нешто, семејство, деца, фамилија, едно, друго, тоа е за вас? Или? План Б, план С, кој сакаш? Ајде, Б. Не, сериозно, семејство, деца, фамилија, тоа за вас? Уште рано. Мислам, уште рано за деца. Првенствено е кариера, значи јас завршувам, сега сум 37, сега значи уште неколку години ќе престанам да играм активно. Предавам активно, правам кореографија, што е најголем предизвик за мене, така додека едната работите доле, другите нагоре се качуваат, така да играњето се уште е тука, се уште можам, се уште давам се од себе, но многу поголема инспирација ми е да креирам, да видам како други го прават тоа што јас ќе го зададам, што јас ќе го замислам, а други да го дадат, да го извлечем од нив ме доброто, да се направи еден проект, една представа. Така да со тоа нема зима за нема, вас. Така, мислам нема години кога што ти можеш да кажеш ок, сега сум 6 години, сега ќе престанам да правам кореографии. Така да, а план це кога ќе завршам, кога активно се бавам и кога ќе застам на едно место, да знам дека тоа е местото, тогаш може би и нешто повеќе од колку само брак. И сега тивка вода Брегрони или Бујица се што носи? Која ви е поблиско? Од двете по нешто. Може ми тоа, може ми тоа. Зависи од потребите, зависи од начинот на кој што ја гледам работа, зависи што дојде кај мене, зависи што сакам да дадам. Се си знаете. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il...
Некој се нервира кога ќе му сменат канал на телевизија по одмавика. Друг ако не му е погодено кафето. Некој ќе избувне на сметката за мобилен. Друг кога го лажат. Некој не сака луѓе што многу зборуваат, друг пак луѓе што многу молчат. Еден не сака кога треба да се дотерува, друг пак ќе каже, види го, параспор. Крај не може да се фати. Секој со својот табиет. Сите па нешто не нервира. Еден ова е сметка за телефон, друг ако бие промаја вам. Не секам кога луѓето лажат, кога ќе те гледат во очи, ако знаеш дека лажат, и те лажат. И упорно ти викат не така, ти знаеш дека не е така. Не секам кога си имам свој начин на живење, некој ќе ми упадне начин на живење и ќе сака, не, мора да е вака. Кога јас ќе тргнам на нешто, тоа е моето. Сега некој друг ќе ти се избаци од нешто, ќе ти каже не, така е, мораш вака да напнеш. Не секам кога кога ќе сум авион и ќе имам јаки турбуленции. што се дешава. Не секам кога ќе идам на скијање и ќе дува ветер. и ќе изначи ништо не можеш. Не секам кога ќе идам на одмор и ќе нема сонце. Добро, никој не сека. Никој не сека, а се дешаваат. Што друго не секам? Не секам да јадам ствари кои што едноставно кога ќе идеш некаде и некој ќе ти на вечер си покрени ќе ти стават нешто. Кушто леле. Што правите така? Шупа ништо ќе јадеш. Мислам што може од полајтнес од кој е така едноставно мораш. Мислам сега, а ми се дешаваат пуно ствари така да некош ќе идеш, затоа што обично ја седам сеа. Од принцип, ама некош некој еден ќе се избаци од некаде кој што или без вкус. Уф. Друго што не секам, кога луѓето не ме почитуваат покрај тоа што сум го направил. А кога давам се од себе за да бидам почитуван, а луѓето наставно не го почитуваат, тоа највише ме добро. Не сакам кога ќе летам за Скопје, кога ќе идам дека на А4 е за Лондон, луѓето седат, се читат книги, а на А3 е за Скопје, веќе луѓето се станати пред шалтер, авионот не е најавен, секој има карта со седиште, они сите се таму. А и кај желбите крај не може да се фати. Некој сака чај со мет и лимон, друг така, без ништо. Еден сака романтични комедии, друг акција, трилер. Некој ужива во стари, пожолтени фотографии, други во модерна уметност. Едни го сакаат утрото, други ноќта, некој свилата, други кашмирот, некој сакаат кога е тивко и кога нема никој, други кога е гужва и гласно. Едни се сакаат, други точно знаат што сакаат. Вие сте да вие? Точно што знаеш што сакам? Па, сакам кога луѓето што ги сакам, да ги видам среќни. Сакам кога луѓето кои што ги сакам да имат успеси. Секој успех на блиски луѓе, на луѓе кои што ги знам, ме радува и сакам да, колку што можам, ако можам да помогнам, да испадне нешто повеќе. Сакам да патувам, сакам да летам. У авион. Сакам да откривам нови простори, нови држави, да запознам нови луѓе. Сакам понекогаш да пеам. Сакам понекогаш од чист кюриозитет да слушам кич музика, што е чисто онака кога ќе, кога, например, германските шлагери, толку се глупи за мене, а некогаш, едноставно, кога ќе слушаш, ќе кажеш, шо прават овие луѓе со оваа музика? Наедноставно. Така да, што друго сакам? Сакам да се облечам. Сакам да излезам во град, сакам да се дотерам денек. Така, да се средам, да се стокмам. Сакам и јас што ми бевте гостин во емисијата. И сакам многу успеси да имате. Ви благодарам. Фала многу, фала на поканата, се бе добро. Jamais cru.